Сите ученици, студенти и просветни работници во четврток се очекува да бидат дел од молебенот за успешен и благословен почеток на новата учебна година, која ќе започне во понеделник на 4 септември. Молебенот ќе се одржи во дворот на православниот храм Свети Великомачени Ѓорги. По традиција, пред почетокот на секој учебна и академска година, така и ова, во храмот посвета на Светиот Великомачени Ѓорги во Кочани, ќе се одржи молебен за успешен почеток на учебната година. Како секоја година, така и ова молебниот ќе биде на 31 септември со почеток во 9 часот, чи ја користиме приликата сите ученици, студенти, просветни работници и сите останати верници кои сакаат да земат активно учество на овој молебен, нели да дојдат и да ги упатиме своите молитви кон Триединиот Бог.